Svite kožuci od jednogodišnje do proizvost ponesu mrtvova. Jedan pomal delodniv, a to se najkvalitetnite, se odvojubat za da go prodlžat svoj priroden proces. Свилогубата се преобразува во пеперуга и како таква излегува од него. Веднаш по излегувањето, пеперугите се спаруваат. 4 до 6 часа во таква положба, доволни се пеперугата женка да биде оплодена. Потоа машките се веќе непотребни, а женката ставена во книжни кесиња, во рок до 10 дена ќе снесе јајца и умира. Месец дена после тоа, пеперугата женка станува обект на лабораториски испитувања. Од тоа, дали е нејзиниот организам здрав, зависи дали и семето ќе биде примено за одгледување на нови свилобуби. Здравото бубино семе се остава во зимникот се до првата пролет. Штом пролетта ќе зацари на југ, заедно со другите растенија и црниците ги развиваат своите никулци. И токму овде, во задружното село Богданци, каде што е свиларството основна производна гранка, би продолжила приказната за свилената буба. По традиција, пренесените искуства во одгледувањето на свилената буба, но сепак, под контрола на најстарите во семејството, како и на пастијата на стручњаците, буба одгледувачите ги користат во припремите. Вршики дезинфекција на свиларскиот прибор, буба одгојувачите ги уништуваат зародишите на најопасните болести за свилената буба, познати во науката како мускардина, флашерија, грасерија и пебрина. Потоа се пристапува кон пилење на семето. Кај баба Филка Джочкова, во нејзините свиларници, ќе го пратиме овој најинтересен процес во одгледувањето на свилобубата.
свило бубата. Тоа е ларвата од бубачката Boybyx mori од родот Lepidoptera на нотните пеперуги. Таа е една од најосетливите бубачки при питомена од човекот, поради која причина и незиното одгледување е сврзано со големи грижи. Инаку, свилобубата расте многу брзо. Од моментот на испилувањето, па до завивање во кожурок, таа ја оголемува својата тежина 8 до 10 илјади пати. За да се постигне таква разлика, за свилобубите, а и за баба Филка, потребни се најмалку 30 деноноќија. Еве, бубите веќе не мрдаат. Кој што не го познава нивниот живот би помислил, готово, бубите веќе се умрени. А за баба Филка, тоа е радостен момент. Нејзините буби спијат, потоа се пресвлечуваат и растат. 40 години веќе, секоја година пред нејзините очи растат нови свилобуби. И никогаш не се случило да и пропадне трудот. Баба Филка ги познава и најскриените желби на свилобубата. Свилобубата бара чистоќа, бара специјална нега. Сакаат одгојувачката да е постојано околу нив, да им подава храна, да им ја поддржува топлината. А сето тоа, искусната одгојувачка им го дава. И додека бабата Филка и стотина како неа деноноќно бдеат над свилобубите, дотогаш нивните домашни се во полето. Безбројните црници, што така складно е красат природата, за недела две ќе ошутат, ќе ги снема нивните раскошни гранки, полето ќе го изгуби ладот. Свилобубите растат, секој ден ги полнат своите утроби со свилена течност. Бубите се веќе во последната возраст. Тие се во период пред самото завивање во кожурок. Покрај деноноќната грижа, за која сме и самите свидетели, на свилобубите не може секогаш да им се угоди. Тие се слабо отпорни, така што една најмала нерадовност може да го спречи нивното завивање во кожурок. Ебе, некои од нив веќе не мрдаат. Жолтицата ги совлада. На баба Филка не ја останува ништо друго, освен побргу да ги острани, за да има возможи на здравите да се завиткаат во кожурок. Кон 30-тиот ден од одгледувањето, свилобубите престануваат да се хранат. Нервозно се нишаат на гранчињата. Овој момент, буба одгојувачите просто го дебнат. Веднаш им ставаат суви грмушки, на кои бубите почнуваат да плетат. Три дена и три ноќи без запир, свилобубата си го гради свиленото капче. А како ќе излезе од него, жива или мртва, тоа зависи од луѓето.
процесот околу завивањето е веќе завршен. Домакинствата пристапуваат кон чистење и грубо пласирање на кожурците. Кожурокот ќе се преобрази во пеперука и ќе го продупчи кожурокот. Такви продупчени кожурци не се потребни на индустријата. Затова преку печење и се спречува на свилобубата да се преобрази во пеперука. На температура од 80 до 86 степени завршува природниот процес на свилобубата. Незиниот кожурок станува сировина на индустријата. За свила во Гевгелија и во свиларскиот комбинат во Тито Велес, свилените кожурци се сортираат на категории. А потоа, во одмотувачкото оделење, со помоќта на модерни строеви, се одмотува свилената нишка од кожурците. Работнички брго ги ловат излезните нишки, ги вденуваат во 12 окна, кои погоре на стројот се соединуваат во едно и прават свилен конец. Потоа, свилените пасма се носат во така наречената свилена соба, каде конецот се чисти од разни нечистоти и се пакува како свилен полуфабрикат за потребите на нашата текстилна индустрија. Од оние кожурци, чии што свилобуби не се умртвија и натаму продолжува природниот процес за ново семе, нови свилобуби.